Премиерот застана во одбрана на својата министерка за енергетика, рударство и минерални суровини, за која во изминатите денови неколку домашни медиуми објавија дека имала бугарско државјанство, факт кој не го навела во својата биографија доставена до Собранието пред нејзиниот избор. Христијан Мицковски има разбирање зошто Сања Божиновска заборавила да наведе дека не поседува само македонско државјанство. Па не би се согласил дека криела од јавноста, инаку во биографијата не гледам причина дека треба нашиот матичен лист да го ставиме и све што сме правеле во нашите, еве, јас имам 46 години, затоа што ако напишев во биографијата све што сум правел, претпоставувам неколку тома ќе беа тие. Премиерот, барем не јавно, не и забележува на новата министерка, иако таа првично изјави дека нема бугарско државјанство, за само ден потоа да признае дека имала, но и дека побарала отпуст. Тоа се случило минатата година, токму пред да влезе во извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, позиција од која по изборите се најде на чело на новоформираното Министерство за енергетика и рударство. Божиновска го користела бугарското државјанство додека работела во Хрватска. Мицковски вината за ситуацијата со непријавеното бугарско државјанство не ја гледа кај Божиновска, туку кај, како што рече, некои центри кои сакаат ова прашање да биде од интерес. Ве молам, ценете ја нашата работа според делата, да ги оставиме игрите политички на страна. Разбирам дека има центри кои што сакаат да ова биде интерес, а не работата на новата влада, да биде интерес кој имал, кој кому намигнал, кој зашто вака кажал, така кажал, а да не биде интерес пола милијарда евра, градинка, училиште, сала, реформи и така натаму. Разбирам дека има и такви центри. Не се слагам со вас дека манипулира јавноста. Ќе го побарате одговорот до лицето кое што прашувате. Јас можам за Сања само да кажам дека е исклучителен експерт, европски експерт, и сум среќен што имам како соработник во мојот тим. Тој соработник, според признанието на Божиновска, имал и бугарско државјанство, за што според бугарските процедури морала и да изјави дека има бугарско национално сознание. Бугарските медиуми информираа за овој случај, карактеризирајќи го како скандал. Владеачката ВМРО-ДПМНЕ, која ги има повеќето ресори во владата, има тврди позиции кон Софија и кон условот вметнување на Бугарите во уставот за продолжување на евроинтеграциите на земјата. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.